Проблемите со недостаток на лекови и терапија на онколошкото одделение во Скопје ќе се решат, а директорот на Фондот за здравство, Сашо Клековски, денес елаборираше како. Еден дел ќе бидат решени со донации кои ќе се реализираат во текот на неделата, пошто лековите се присутни во Македонија, ги има на залиха во Македонија. Дел ќе бидат со анекси на договорите и тоа го расчистуваме денеска и утре со јавните набавки, така да мислам дека критичните лекови ќе бидат многу брзо достапни. За министерот за здравство, Таравари, состојбата е следната. Нема недостаток на целата терапија за онколошка терапија. Значи, 90% од лековите кои што се користат како онколошка терапија ја има во клиниката за онкологија. Недостасува биолошка терапија и тоа само 6-7 дена. Се надевам оваа недела веќе ќе биде снабдена клиниката за онкологија со биолошка терапија, така да ние до сега сме имале дури повеќе отколку минатите години биолошка терапија. Клековски најави и децентрализација на терапијата. Гледаме дел од таблетаната форма да биде на позитивна листа, за да може да се подига надвор од онкологија, и ќе бараме начин како дел од биолошката терапија да се доделува надвор од клиниката за онкологија. Ние имаме онколошки одделенија во 8 септември, Штип, Битола и во Тетово, кои во овој момент не третираат со биолошка терапија, или ќе третираат, или нема потреба да имаме онколошки одделенија што не работат. Таравари објасни дека кадровскиот дефицит во болниците ќе се реши, бидејќи процедурата за новите вработувања е завршена. Сега преостанува само Министерството за финансии да даде согласност, оти досад, навистина, сите институции во државата, не само здравствени, тие се со огромно, да речам, натрупени барања, така да се надевам многу скоро ќе заврши и дистрибуцијата на доктори, 600 специјализанти, 300 плюс 300, и 1200 средномедицински кадар, кои што беа договорци, сега ќе земаат решенија за работа.